Денес, еве, сме сведоци дека антифашистичката борба сѐ уште продолжува, покрај целата цензура што ни е направена и неправда врз левица, но ние не се предаваме. Денес сме во Прилеп да ја понудиме нашата програма на нашите гласачи. Воглавно би се осврнал на четири главни точки на кои што ќе се раководиме. Прво би било една ревизија, една сеопфатна ревизија на поголемите досегашни проекти, посебно за тие што нема формален технички прием, заедно со попис на целиот движен и недвижен имот кој ќе го затекнеме во општината, како и попис на сите финансиски средства со кои располага самата општина. Следно би сакале да се задржиме на инклузијата на граѓаните. Сакаме да ги отвориме вратите на општината, да ги вклучиме сите граѓани во донесувањето на одлуки на општината. Трето, можеби и најважно сега за сега, е сообраќајниот хаос со кој се соочува градот Прилеп. Мора да почнеме веднаш со регулирање на сообраќајот во движење, сообраќајот во мирување, како и на првата работна седница ќе поднесеме иницијатива за отпочнување на локален референдум со кој ќе побараме постепено укинување на платениот паркинг, тоест укинување на платеното зонско паркирање. Четврто, би сакал тука да напоменам околу јавните претпријатија. Мораме да спроведиме висока контрола, јака контрола врз финансиското и материјалното работење на јавните претпријатија. Се покажа дека се надвор од својот домен, надвор од својата цел и мораме со тоа да се погрижиме уште на почетокот од нашиот мандат. Значи, очекувајте дека ќе има зголемена наша контрола врз работењето на јавните претпријатија во Прилеп.